Kako je? Tako za dama sa svirče. Не е лошо. Да избираме популярно лице, ќе влезеш во најтесен избор. А зошто стоите? Што бараш? Не можам да ги најдам мочилата. Зошто се збуни? Не изненадивте со лосионот. Добро. Нема повеќе да ти издодевам. Следниот пат нема да изигрувам масер. Она ѓаволче снима се. Еј! Да не пропушти нешто. Оле го сака управникот. Долго е во вода, може да настине. Маргарита? Жме сите езерски медузи те бара Симона. Медицинска контрола. Сакам да знам дали ногата ти оздравува. Еј, Глувчо, како ти е ногата? Го негуваме, Косе му чита книги, Цобе му лупи портокали, а јас поради него не се капам. Воденица, како ти се случи? Не внимава, лодел бос. Па ти како да си појадувал грамофонски плочи? Земи раката ми се здрви. Ако немаш влечки, ќе ти ги позајмам моите. Никој нема да знае дека се женски. Доцни сестричке, ти им фрли око на сандалите на Маргарита. За 4 броја поголеми. Ова е службено. Дојди во 11 часот на преврска. Земи не е отровен. Точка на разговорот. Две точки. О, неуморните во акција, а? Добро е, не треба втор слој, добро е. Ако ви треба повеќе работа, одете крпете оградата, а? Утре. Денеска ќе дуваме да се исуши бојата. Имате право. Одете малку и на плажа. Не сум љубител на водени спортови. Тој игра шах. На пионерското првенство беше последен. Волку бодови, компирче. О, риболовецот во акција. Има малку време. Да ја натопам ја децата. На риболовците не им се вели среќно, бидејќи носи слаб улов. А јас тебе не ни помислувам да ти речам среќно, брат. А немој ни ти исто така да му речеш среќно. Е, кога се вели три пати, не ваши. Ха-ха-ха!
Ја видов. Купи два сладолети. Ке доби ангина. Рековме, ќе ја гледате оддалеку како да не се познавате. Како можам да бидам рамнодушна? Та е наше дете. Другарке Жане, вие сте сега овде воспитувачка. Овде има преку 200 деца. Сите се сега тие ваши. Благодарам, братче. Се заложи. Го реши проблемот на нашава локација. Управникот ви бил колега од факултет. Да. А и од Скопје ми рекоа дека сте биле познат спортски работник и педагог. А, јас не губам време. Го организирам животот. Е, ги собрав пионерите. Се пријавија 20 на курсот за непливачи. Утре е првиот час. Може да ви направам по едно кафе? За мене може, а за Кокан само чаша ладна вода. А не. Сега не сум на служба. Сега може, ама поблаго. Дупло сладко кафе и сок, може? Мамичке, што подготуваш за ручек? О, сонце, мајкино, гладна си ми. За ручек имаме макарони со сирење, печена пиперка и едно јаболко. Па исто како во летувалската кујна. Ајде, не лути се. Ја препишав нивната листа за јадење, ајде. Што се случи? За малку ќе го допреше дното. Ми стегна грч во левата нога. Ако ти стегнам јас една, ќе те стегне и во десната. Кој те пушти таму да пливаш, а? И што сега? Па во вода. Со ум. Големите момчиња не плачат за дома. Се разби да се договоривме за тоа. Кокан, утре јас честам. Да, ќе одиме наварена пченка во град со посебна дозвола од управникот. Скоро сакаш да ме врати на Скопје, но јас и реков не ќе. Па правилно, и јас така би постапил. Жал ми е за другарите. А колку е резултатот? Многу спрема малку за Славчо.
Честитам. Ти си, значи, овде првакот, а? Само втор. Има еден мегрицка како Соленка. Николче. Точно. Е него. Ако си расположен да одиграме еден сет, доста тренирав последниве денови. Гледаш дека сум повреден. Добро, тогаш друг пат. Чека, ако толку сакаш да одиграме, но без предности, обајцата почнуваме од нула. Не се плашиш од реванш? Можам да издржам три сета. Супер финале, а? Ага. Собе, дай некоја семка. Добро, добро. Мислиш дека се прави шитер? Играш со половина сили. Што сакаш? 14 спрема 9 за тебе. Ми попушташ ете тоа. Сакам чиста победа или чист пораз. Инаку не ми е сладко. Играј. Ама е брз овој Николче, не можам да го видам топчет. Шкококан, Заврши ја семките. Ова дете е талент, ќе го гледаме некојаш на телевизија. Е, го изизначи резултатот! Браво! Николче! За кого? За подобриот. Таков те сакам, кога се бориш како лав за секој топче. И противникот играше одлично. Се трудам. И сребрениот медал успех. Вице шампион. Една изјава за дзидниот весник ќе биде објавена на задната страница. Макетар... Она што се лепи. Макетар, гледај си ја ти украсната кутија. И твојата горде! Прво, треба да се победи стравот од водата. Ајде, ајде. Така, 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 ајде, ајде, ајде. Добро е, добро. Се дише во правилни интервали. Воздух се зема на уста, а се испушта на нос. Е, вака, гледај ваму. Ајде, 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 така, добро е, добро, добро, доволно. Движењето на нозете е исто така многу важно. Ајде да видам. Така, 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 добро е, ајде, ајде. Добро. Добро. Почнуваме со првата вежба. Внимај ваму. Во права линија таму, во права линија. Да ве гледам сите. Што е бре, ова не е циркуска вежба бре. Хајде, хајде, излези на копно и кажи нија смешката. Хајде де, хајде, еве, повели, биди ти инструктор, хајде, хајде. Mm-hmm.
За двајцата или само за себе? Па за двајцата, зошто сме браќа? Напред со вистината. Не чујам. Ние дојдовме овде, мене ми е срам да признам дека... И ние сме непливачи. Ајде, маратонци! Пуштете вода од чешмата и мавтете со раците, вака. Ајде, ајде. Ајде да ве видам што научите. Биберче, дојди. Кажи му на оној срамежлив батко што се крие да дојде. Коци Марка се сакаат, Коци Марка се сакаат. Многу ми не сакаат Маргарита, а јас се уште не сум одбрала. Принцезо, Марк Шпиц се жртвува за тебе. Да го преплујам езерото, веднаш. Да скокнам од првиот кат, и тоа можам. Ќе одам по жица распната 5 сантиметри над земјата. Или ќе умрам од така кога не ме забележуваш. Ова што го барам од тебе ситница, да ја спуштиш во поштенско сандача. Испраќаш две разгледници наеднаш. Едната е празна. Мој подарок за тебе. Спомен за разделба. Не знам што се случува. Никогаш си ми драг како целиот свет, а веќе утре не те познавам. Задржи ги двете разгледници. Еве ти го оставам и пенкалото, но немој повеќе да ме следиш. Во кого си сега влюбена? Во близнаците? Па тие се тканите. Симпатични и сладки момченца. Или во Николче? Што слабе како глисте и не разговара со најдобриот другар. Тој мирисе на пресно млекце. Му треба постара сестра. Чао, коце, ке се видиме. Кога? Некој ден, некој час, овде или таму, може би. О, соле мио, ла-ла-ла-ла-ла. Ке ти влезе некоја шпагета в устата? Личам на Джон Траволта. Аха, особено патиките. Слушай, закрпи ги малите дупки, а остави една голема, за да избегаме во кино. Важи? А ке избегаш до автобуската станица со билет до Скопје. И тоа во еден правец. Тетка олете част. А, еве го. Ти реков, мора да помине од овде. О, кинезот од Јапонија! Ако трчаш по Крајоградата, пак ќе стигнеш кај нас. Земјата е тркалезна. Дај ми парче тел. Некоја светска шега, а? Ке се види и ке се чуе. Мајсторишта ве бара економот. Стигна зелката. А, не вика да ропкаме свежа зелка. Це витамини. Спортист, дојди да придржиш, имаш јака рака. Те поздрави, Николче. Е, измислуваш. Утре ќе ти игра со лева рака. Навистина така реко? Публиката така вели. А тој молчи и победува. И не губи време, тренирај. Ке те познаат по бојата. Зошто мене? Јас долу со мали букви напишав поздрав од Цане. Цане! Бане! Збор!
Ајде, дечиња, пристигна зелката, треба да се пренесе. Се прочувме како вредни деца. Сите не бараат. Операција Командоси. Прости, ти простувам намерно беше. Пријави ме кај воспитувачката, уживе кога таа ќе ме касни пред целиот строј. Не е голема штета, јас имам десетина вакви, од бутик. Ајде, кажи, како беше? Сме 300 еротични бабички. Хемиско чистење, мајцата се кине, дамките остануваат. Што си згоден, Џон Траволта не ти е рамен. Кој е тој, некој тенисер? Филмска звезда, играше во филмот Брилјантин. Супер филмче. Чудесно. Кога ти е роден ден, срце? Во ноември. Цела година сум постар од него. Еве, однапред да ти го честитам. Подели го подарокот со брат ти. Тебе ко сите бродови да ти потонале. Изедија барем рибата. Не ме погледна ниту еднаш вчера. Бив зафатена. Јави се утре попладне. Што е бе да не ти касна оса? Овој образ нема да го измијам до крајот на смената. Малко е. Добро, до крајот на летото. Те немаше на плажа. Не можам да бидам на две места. Некој мора да изготви ручек. Може ли да добијам чаша вода, но от твојата рака? Не може! Што име новие пионери? Подвижни феферончиња. Дете, полека со таа вода. Водата е студена, а ти си испотен. Ако, нека добијам ангина. Три дена да не станам од кревет. Нека ми препишат 10 инекции. После некој скришно ќе плаче за мене. За инет. Што ти е тебе? Колка ви сози? Ништо, од кромидо. Thank you.
Прва категорија. Програма наменета за целата публика.